Две нешта кои нема да застане до судниот ден. Рекол пегамбер алейхи селам дека овие две нешта, нешта на кои се темелит ислам, нешта со кои дошле сите пегамбери. Сите пегамбери. Нешта без кое ние денеска не можеме да го чуваме наш ислам, наша вера. Рекол пегамбер алейхи селам во еден хадис, кој е хадис мутаватир, дошол во многу места, во многу хадиски збирки: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. Нема да престанит една група на мојот уммет, во мојот уммет, видливи ќе бидат на вистината, на хакот, и нема да му наштетет ојне кои ќе му свртет грб на ојве. Никаква штета нема да имат од тие што ќе му свртет грб. И тие ќе бидат така се додека не е дочекет смртта. Ќе биде на теа што се додека не е дочекет смртта. Мухаддиси кажуват за овај хадис, ова група на луѓе од пегамбер алейхи селам, односно од Адем алейхи селам, до јаумул кијамет. Таа она група која ќе повикви во овај дин. Таа она група која е на хакот, на вистината. Која ќе зборвит за вистината. Која ќе кажвит за вистината. И на таа група нема да ја наштетет тие што ќе и свртет грб. И тие што ќе бидет против неа. Нема да ја наштетет на ова група. Нух алейхи селам, 950 години беше пегамбер. Муфесири веле дека на 600 години, негдека отприлика околу 600-та година од неговото посланство, Аллах џелле шану му објави на Нух алейхи селам. Му кажа дека повеќе од твојов уммет нема никој да примат даве. Никој нема да се упатит од твоево зборување. А Нух алейхи селам продолжи после ова уште 350 години, повторно го повикуваше својот народ. Зошто? Аллах џелле шану вели: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. И ти опомени, од опомената имет корист на вистина верниците. Ти опоменувај, ти зборувај, ти кажувај. Од опомената имет корист верниците. Имат корист тој што зборвит. Имат корист верникот што го слушат на него. Неговото срце ќе се обнови. Неговиот иман во неговото срце ќе се обнови. Сахаби знае да речет еден на други: седни да го обновиме наш иман. Ова е таа група која нема да застани ила јаумил кијаме, до судниот ден. А друга група, рекол пегамбер алейхи селам: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة. Нема да престанит една група, вели пегамбер алейхи селам, во мојот уммет, да се бори на Аллаховиот пат. Видливи ќе бидат тие, ќе ги гледат сите до судниот ден. Овие две групи во овој уммет нема да престанет. Нема да престанет овие две групи на луѓе до судниот ден. Се додека не го сретне на Аллах џелле шану. Овие две групи.